Мино имаше куче што го немаше. Да, тој го имаше тоа куче, дури и кога го немаше. Кога Нино ќе појдеше во шумата, кучето што го немаше се преправаше дека е верверица. А кога Нино ќе појдеше кај баба си, кучето се осмелуваше да искокне во скутот. Кога Нино ќе појдеше на езерото, кучето што тој го немаше, едноставно ќе скокнеше и ќе нурнеше во длабоката вода. Кучето што тој го немаше, слушаше сѐ што слуша и Нино, по телефон со тато, кој се јавуваше од една многу, многу далечна земја. Кучето што Нино го немаше, ги сакаше солзите. Тие му беа вкусни, како капки солена вода. Не, се разбира дека мама не го гледаше кучето што Нино го немаше. Никој не го гледаше тоа куче, освен Нино. Но понекогаш тоа се однесуваше толку лудо и глупаво што почна и да се забележува. И еден ден, одеднаш исчезна кучето што Нино го немаше. Затоа што Нино доби куче, друго куче, ова куче, кучето што го има сега. Кучето што Нино го има сега е меко, мило, послушно, помалку непослушно, малечко и секој може да го види. Кучето што Нино го има сега ги брка зајаците во шумата, но не се осмелува да се качи на дрво. Или се осмелува? Не, не. Кучето што Нино го има сега не го сака езерото, но сака да копа во песокот. И тоа е исто така забавно, зар не? Кучето на Нино се плаши од баба. И знаете што? И Нино се плаши сега. Кучето што Нино го има сега не знае кој е тато. Па не ни може да знае, затоа што тато е многу далеку. Но тоа и не е толку важно. Можеби кучето не може да разбере што е тоа тато и што е тоа телефон. И можеби едноставно не ја сака солената вода. Не, тоа навистина воопшто не е толку важно. Затоа што денеска Нино одеднаш помисли на еленот. Еленот што тој го немаше. На зебрата. Зебрата што никогаш досега ја немаше ни видено. На нилскиот коњ и на носорогот. На измислената жирафа и на божемната мечка. И на уште неколку кучиња, други кучиња, што тој ги немаше.